Колега, нема да ги зголемиме даноците, планираме да не крадеме. Тоа ќе биде разликата од она што до сега се случуваше. Имаме намера да не крадеме, пошто до сега вие крадевте. Тоа е прва работа. Втора работа, во делот на децентрализацијата, по програмите. За децентрализација, зголемување имаме само во делот А0 за децентрализација за 8,2%. За пренесување на надлежностите на единиците за локална самоуправа, за разлика од 2024-та, 12%. За инфраструктурни проекти во единицата на локална самоуправа, 30,6%. Значи, сите ставки во делот на владината програма се зголемени, а се однесуваат на децентрализација. Во делот на национализмот, не би сакал да зборувам, бидејќи националист може да биде секој. Може да биде и оној со четврто оделение, и тој може да биде националист и сега да кажува, видете вака, да кренеме три прста, да летаме тука. И, како да ви кажам, не е тоа во ред. Благодарам.